Родителите на починатите и повредените деца од Кочани јавно ги посочуваат виновниците во институциите, но поради политички притисок од власта, ниту еден актуелен државен функционер не е опфатен со истрагата на обвинителството. Дали е точно дека постои снимка на која се гледа дека лично Драган Петрушев, спротивно на стандардно оперативните процедури, ги заклучува вратите на дискотеката Пулс и не дозволува никој да го напушти објектот? Дали Драган Петрушев има објаснување зошто акциската контрола на објектот Пулс не ја прави на почетокот на забавата во 12:30 часот, туку спротивно на добиената наредба прави контрола во друг објект, па дури при крајот на забавата ја прави контролата во Пулс? Дали е точно дека против Петрушев се води уште една постапка за издавање на службена тајна и контакт со криминалци? Дали можеби Петрушев е заштитен затоа што поседува компромитирачки материјали за истакнати функционери на ВМРО-ДПМНЕ, меѓу кои и пратеници? СДСМ на целата македонска јавност ќе им ја обзнани вистината за трагедијата во Кочани.